Откако почнавме со овие засилени акцијски контроли, имаме забележително намалување на бројот на сообраќајни незгоди и на бројот на жртви во сообраќајни незгоди. Така што бројот на сообраќајни незгоди во периодот од 1 јануари до 15 април оваа година, споредено со истиот период лани, е намален за 12%, а бројот на жртви во сообраќајните незгоди за 14%. Се разбира, продолжуваме со нашите мерки и активности со цел овие бројки да бидат уште понамалени и да имаме можност да сообщуваме што помала бројка на жртви во сообраќајните незгоди.